Ке зборувам како да ја вратиме на сметката, ке зборувам како да ја вратиме, односно како да креираме лична моќ. Како да сме моќни и од што зависи нашата моќ, како да го држиме просторот и така натаму, но гледайте, тоа пак зависи од многу работи кои што за кои што ќе зборувам денеска. Но една работа за која што сакам да почнам да зборувам е за како да имаме контрола врз животот, а контролата врз животот доаѓа од на некој начин самодоверба. Сега можеби ќе ви е чудно, за самодоверба сме збореле, денеска сакам да кажам од малку од поинаков аспект. Ќе ви кажам нешто што мислам дека ќе ми се допадне. Самодоверба е колку јако веруваш во иднината која што ти ја гледаш. Гледате сега, ако ти имаш самодоверба и ако веруваш и колку јасно и јако ја гледаш твојата иднина, толку повеќе ќе имаш самодоверба. Затоа што во еден од претходните лајвови, тоа беше пред 3-4 лајва, рековме дека во Америка имаат еден израз seeing is believing, гледањето е верување, но фактички обратното е вистина. Верувањето е гледањето, поради тоа што ако не верува човекот не може да си осветли патот. Вербата знаете како е? Вербата е како кога возиш автомобил на некој пат кој што не е осветлен, и вербата е таа која што ќе ти го осветли патот. Замислете сте на автопат и одеднаш нема улични осветлувања, нема вашето светло не работи, не само долгото светло, него едноставно. Знаете, вербата е како долго светло да пуштиш. Ама кога човекот нема верба, ако се обидете да возите кола во темница, тоа е кога не верувате во себе. Тоа е кога не ја верувате во својата иднина. Тоа е кога не верувате во својата цел. Точно тоа се случува со битието. Затоа не гледа, поради тоа што не верува. Сега, колку повеќе веруваш во иднината, толку повеќе ја осветлуваш иднината и колку повеќе со светло возиш. Сте виделе кога возите кола, кога ќе пуштите, кога можете долги светла во темница, имате поубава контрола, поголема прегледност на вашиот пат. Но самодовербата е во суштина контрола. Не е само самодовербата важна за вас. Многу често луѓето не сваќаат дека самодовербата ги растеретува другите луѓе. Знаете зошто некојаш луѓето кои што се наши блиски луѓе не ни веруваат, односно не ни се плашат за нас? Поради тоа што не гледаат дека ние имаме самодоверба. Ако ние имаме самодоверба, другите луѓе околу нас нема да се плашат толку за нас. Може би они ќе се плашат затоа што они се плашливи, но ако ние веруваме во нас, другите луѓе нема да се плашат толку за нас. Тие се плашат за нас кога ние немаме верба. За кого родителите се најмногу исплашени? За она дете на кое што фактички родителите не му ни дале можност да има самодоверба, зашто многу често се обидуваат они да му опуштат долгото светло, они да му одржат воланот, така да пустово дете не може својот пат да го истера. Но ако ние не го одиме патот кој што сме го зацртале, ако ние не одиме по нашата цел, немаме шанси да дојдеме до самодоверба и немаме контрола. Зашто човекот нема контрола во животот? Затоа што не го оди својот пат. Одењето на својот пат, верували или не, ви дава повеќе контрола отколку одењето на туѓиот пат. Одењето на својот пат во животот ви дава повеќе контрола отколку да го одите патот на тато и на мама. Ке ви кажам зошто? Затоа што колку повеќе го одиме патот на тато и на мама, толку повеќе ни се намалува видикот, немаме периферна визија. Немаме ни светло кое што осветлува иднината. Одеднаш сме само како некој кој што е, знаеш, како на кончињата кога ќе им стават вака, за да може да гледа само право. На тој начин се однесуваме кога ние почнуваме да ги одиме другите цели. Затоа што ни се намалува видикот, Зашто? Затоа што не насочуваат каде треба да гледаме. И не дека е лошо, можеби не е лошо таа цел која што човекот сака да ја оди, но нема контрола во својот живот. Луѓето се плашат да имаат контрола во својот живот и мислат дека ако ја превземат туѓата контрола
или некој им сугерира, им даа цел, мислат дека ќе имаат поише контрола. Гледате во каква замка живееме. Слушнете го. Во каква замка живееме. Луѓето мислат дека ако одиме туѓ пат, веќе истрасиран, они мислат дека ќе имаат повеќе контрола во животот. Обратно е. Ама се залажуваме на тој начин. Трасирани патишта, туѓи цели, цели кои што за другите луѓе се добри, ама не се добри за вас, не ви даваат контрола врз животот. Затоа што не ви даваат да го осознаете животот со сите негови работи. И со целиот негов сјај, но исто така и со сите негови препреки. Зошто? Поради тоа што кога ќе отрнеме нашиот пат, секако дека препреките ќе се јават и ќе бидат појаки. И точно поради тоа, ние имаме подобра контрола понатаму, затоа што се наши препреките. Ме разбирате? Немаме контрола кога го одиме туѓиот пат. Сега, сакам уште нешто да кажам за ова. Денеска ќе ви зборам за лична моќ. Денеска ќе ви зборувам за како да ја вратиме моќта кај самите нас. Поради тоа што некои луѓе ја изгубиле својата моќ. И сум зборувал за тоа, но моќта е... се извинувам. Океј, овде ми вели дека кочи видеото, не знам дали ви кочи на вас или не ви кочи на вас, но едноставно мислам дека е окей сега. Неколку постови дојдува дека кочи. Ако кочи, пишете ме, мислам дека не кочи. Значи, ќе зборувам за личната моќ и сакам да нацртам кочи. Не знам зошто кочи. Кочи, супер е, кочи. Дечки, окей, тогаш, кочи помалку. Вака ќе направам. Ај ќе видиме уште една минута да дадеме шанса, борете Сања вели. Океј, сега борете. Добро. Океј. Дечки, да се извинувам за тие што кочи, кај некој кочи, кај некој не кочи, океј. Добро, дечки, ќе го рестартирам видеово. Океј. Дечки, ќе го рестартирам видеото. Бидете тука, ќе се вклучам повторно. Океј, вика Кристина Некочи, океј. Изгледа дека е океј сега. Сега е во ред. Добро. Дечки, сега сакам да ви објаснам нешто кое што е многу интересно. Ова се вика триаголник на личната моќ. Сега, што е овој триаголник на личната моќ? Ова е откритие на научникот Хабард и се состои од знаење, одговорност и контрола. Значи, личната моќ се состои од три работи. Првото нешто е знаење, второто нешто е одговорност, третото нешто е контрола. Значи, колку повеќе имаме знаење, толку повеќе ќе имаме одговорност и толку повеќе ќе имаме контрола. Едноставно е, ако човекот сака да знае и ако го зголеми овој агол, ќе зголеми одговорноста, ќе зголеми контролата. Фактички личната моќ доаѓа на крај на некој начин. Ако триаголников е многу мал, ќе имаме многу малку знаење, многу малку одговорност, многу малку контрола, нема да го освоиме животот, нема да едноставно го креираме животот. Но знаењето доаѓа од две работи. Прво имаме знаење кој што е од книги и второ имаме знаење кој што е од живот. Сега, под контролата, ја би ја сврстил баш тоа што зборев денеска за самодовербата. Тоа е верба во самите нас. Затоа што, гледайте, ако човекот нема самодоверба во себе, ние сме верба. Не само во околината, ние сме верба и во себе. Сега, ако ние веруваме на самите нас, ако ние си веруваме во себе, секако дека ќе имаме контрола. Не ли има логика? Ако ја зголемиме самодовербата, човекот ќе сака да искуси. Што сакам да кажам? Колку повеќе имаме самодоверба, толку повеќе човекот исчекорува на надвор.
колку е попозитивен човекот, колку е посигурен, толку полесно прави посегање напред. Ако прави човекот посегање напред, нема ли да добие знаење? Апсолутно ќе добие знаење. Ако човекот е повлечен и ако човекот не сака да биде дел од животот, некој човек кој што е разочаран, гледате, разочараноста го намалува овој агол. Човекот ако не сака да биде, го намалува овој агол. Зборот да биде значи да искусиш нешто. И тоа е одговорноста. Колку повеќе ние превземаме одговорност, толку повеќе ќе стекнеме знаење, толку повеќе ќе имаме одговорност. Но што се случува? Многу често луѓето имаат, гледате, знаењето е само потенцијална моќ. Велат знаењето е моќ. Не е точно. Знаењето е потенцијална моќ. Зошто е знаењето потенцијална моќ? Од едноставна причина знаењето е потенцијална моќ поради тоа што знаењето предизвикува да сакаме да превземеме полесно чекор напред во животот, но не значи дека тоа ќе го направиме. Знаењето нема да ни даде моќ ако не го поддржиме со одговорност за спроведување на знаењето во реалниот свет. Гледате, имате многу луѓе кои што имаат знаење, но не го применуваат знаењето и поради тоа немаат придобивки, поради тоа немаат успеси, поради тоа нема промена. Знаењето човекот може да го има, но мора да има одговорност да го примени знаењето и кога ќе го примени знаењето и одговорен за тоа, он секако дека ќе има повеќе контрола, секако дека ќе има повеќе самодоверба, секако дека ќе се чувствува подобро. Но ако го немате овој агол на одговорноста, секако дека нема да имаме и контрола, нема да имаме знаење, едноставно почнува да се намалува целиот тој триаголник. Така да одговорност е у суштина волност, можеме да кажеме, да бидеме, да искусиме работи конструктивни, позитивни, затоа што гледате, целта е напред. Целта е напред и колку повише сакаме да имаме цел, колку повеќе веруваме, толку повеќе сме уствари и поодговорни, секако дека имаме и поголема контрола во целата таа ситуација. Така да одговорноста е да се биде, одговорноста е да се искуси, одговорноста е да се крира. Ние што правиме со целата таа безбедност? Знаеш, мора да бидеш безбеден. Мора да бидеш безбеден. Биди на сигурно. Биди на сигурно. Биди на сигурно. Знаете што правиме со тој бој збор? Биди на сигурно, биди на сигурно. Ние, уствари, се плашиме од животот кога ќе речеме биди на сигурно. Нели ви има логика? Играј на сигурно, биди на сигурно. И тоа е замката која што почна да го намалува целиот тој триаголник. Сега, во играта на животот, да, идејќи напред, мораме да имаме ризик. Но одговорноста и храброста значи волност да се искуси препрека, волност да се искуси живот, волност да се оди напред. Тоа е нешто зашто е безбеден патот на тато и на мама, затоа што има помалку ризик и затоа што е сигурен. Гледате, луѓето секогаш ќе ни речат, окей, биди сигурен, биди на сигурно, иди на сигурно. Сигурноста не става повторно во таа комфорт зона. Гледате, ако имаме комфорт зона, таа е многу сигурна, многу безбедна. Надвор од комфорт зоната, ова е небезбедна зона. Но луѓе, небезбедната зона се прави безбедна преку знаење. Фактички, тоа е тоа што го зборевме, дека во дадена ситуација оно што се случува, сега, ако го видиме овој триаголник, сакам само да ви го објаснам нешто кое што сме го збореле многу често, а тоа е дека во животот имаме цел и дека целта, која ќе ја поставиме, имаме препреки. Ова пред некој ден го зборев на лајво, дека имаме комфорт зона и у суштина кога ќе излеземе надвор од комфорт зоната се ова страв, ова го нацртав, но сакам да ви го поврзам со овој триаголник. Страв, рековме дека тој страв доаѓа затоа што имаме неизвестност. Па после тоа рековме дека човекот, надминувајќи ги сите овие препреки за да стигне до целта, мора да најде решенија. Решенијата, што рековме дека добиваат знаење, знаењето ни дава контрола. Гледате сега што се случува. Неизвестноста се претвара во известност, или небезбедноста, можеме да кажеме, се претвара во безбедност и стравот, рековме дека се претвара во самодоверба.
Она што рековме дека човекот тука има ризик и дека тука е фактички животот, нели? И дека тука човекот е ранлив. Зошто е ранлив? Поради тоа што има цел. Зошто е ранлив? Поради тоа што има влог. Но гледайте сега како оди одговорноста. Овдека е одговорноста волност да бидеме. А во суштина тоа е одговорност. И гледате сега како се поврзуваат овие работи. Гледате, имаме одговорност, имаме знаење, имаме контрол. И гледате, фактички правиме еден тип на повторно триаголник на знаење, одговорност, контрола, ерго знаење, одговорност, контрола, како го работиме, фактички ги работиме овие задачи наши, ова се препреки. Како доаѓаме до целта, така се зголемува нашето знаење, одговорност, контрола, тоест би рекле дека ова е фактички еден вид на нова комфорт зона, затоа што гледате и тука има човекот некој знаење, одговорност, контрола, но знаете ли што се случува кога човекот ќе остане во комфорт зоната? Почнува да губи знаење, одговорност и контрола. Зошто почнува да губи знаење, одговорност и контрола кога човекот е во комфорт зоната? Поради тоа што животот на оваа планета не сака статичност. Гледайте, статичноста значи намалување. А ние како духовно битие сме широчина. Ние сме се. Ние сме изобилие. Ние сме моќ. Тоа сме ние. И во целиот тој квалитет на тоа што сме ние имаме контрола, ние имаме верба, ние сме одговорни, ние сакаме, односно имаме знаење. Гледате, битието имаме знаење. Знаете што правиме ние? Ние знаењето го имаме во нас. Играта на животот само ни го активира знаењето и ни зголемува моќта. Со други зборови, за да дојдеме до моќ, ние мораме да ги надминуваме овие препреки за да стигнеме кон таа цел. Знаењето е во нас, ама не е активирано тоа знаење. Како го активираме тоа знаење? Тоа знаење го активираме со надминување на препреки, затоа што наоѓаме решение, добиваме знаење. Но гледайте, за да се активира тоа знаење, кое што го имаме, мораме да сме одговорни и мораме да сме волни да тргнеме напред во животот кон некоја цел. И ако човекот не е одговорен, и ако не е волен да биде, и ако не сака да тргне напред кон остварување и совладување на целта, она што ќе се случи, ќе почне да стагнира во комфорт зоната. Ова е зона на безбедност. Гледате, ова е зона на безбедност. Гледате, зоната на безбедност е зона на сигурност. Ама ќе ставам сигурност на водници. Затоа што фактички не е сигурност. Оваа зона е најнесигурната зона. Зошто? Затоа што почнува да удира на нашата самодоверба. Затоа што, гледайте, во комфорт зоната веќе сме одземале све. Гледате, оваа комфорт зона, може би сме биле во некоја помала комфорт зона, и таа помала комфорт зона сме ја надминале на тој начин што сме имале целта, сега ова дошло да биде нашата цел, сме ја постигнале целта, сега тука имаме стагнација. Гледате, исто како што и ова сега ќе стане комфорт зоната. И оваа цел која ќе ја постигнеме, ние ќе добиеме нова комфорт зона. Но што ќе се случи? После тоа почнува слабењето. Фактички затоа велат патот е поважен од целта. Нели велат патот е поважен од целта? Еве ви зошто е патот поважен од целта. Зашто кога го одиме патот, растеме, во моментот кога ќе дојдеме на целта, тој е врвот на нашето растење, но тој врв на нашето растење е почеток на нашето пропаѓање. Не пропаѓање, него слабење. Ме разбирате? Значи, врвот на нашето растење, гледайте, врвот, тука кога ќе го постигнеме ова, на некој начин тука сме топ. Тука сме топ. И во моментот кога ќе постигнеш целта, издишува балонот, но ако е премногу, после тоа оставиме да биде лабаво, гледате, тоа почнува да има преголем момент на слобода, преголем момент на релаксација, преголем момент на неправење ништо, и тогаш почнува битието да слабе. Затоа што битието е вечност. Гледате, ние сме на некој начин бесконечност во нашата мисла, во нашата енергија. Ние сме изобилство на се.
И фактички ние, ако сакаме да се надоградиме и да дојдеме до некој тип на бесконечност, ние мораме да ги надминеме сите овие препреки за да стигнеме до некоја цел. Но целта мора да биде поврзана со различни сегменти. Цел на тема фамилија, цел на тема група, цел лична, цел за општеството, цел за човештвото. Сите тие цели, ако почнеме да ги креираме, ако почнеме да одиме кон нив, ние се осознаваме колку сме мојтни. Ние се осознаваме колку сме убави битија. Ние сме верба, гледате, битието е верба. Ние ке речеме имај верба. Немаш ти да имаш верба, ти си верба, некој ти е земал вербата. Луѓето ке речат имај верба, па не можам ја да имам душа, јас сум душа. Ми текно едно предавање зборевме и ти дали си душа или имаш душа. Не можеш да речеш имам душа кога ти си душа, можеш да речеш имаш тело. Исто е за вербата, не можеш да речеш еј, имај верба, јас сум верба. Јас сум одговорност. Јас сум знаење. Јас сум контрола. Во најдобрата состојба ние контролираме само со мисла. Не мораме ни акција да превземеме во некоја врвна состојба на нашето духовно постоење. Но како се намалуваме како духовни битија? Го намалуваме нашето знаење, намалуваме нашата одговорност, намалуваме нашата контрола. Зошто? Поради тоа што сме сгрешеле, не сме знаеле, едноставно сме влегле во стапиците на физичкиот универзум кој што не ни бил познат, едноставно не сме ги осознале сите тие работи, но сега сме тука да го осознаеме сето тоа. Гледате, играјќи играта на животот, ние треба да осознаеме како функционираат нештата, зошто функционираат така, како да бидеме повторно ние, како да дојдеме повторно до најдобрата состојба која што можеме да постигнеме. И тоа мораме да го направиме преку знаење, одговорност и контрола. Знаење е заинтересираност за информација. Гледате, вие сега стекнувате знаење. Но искрено да ви кажам, овие лајвови нема да значат толку многу ако не превземете одговорност да ги искористите податоците, затоа што така ќе имате многу поголема контрола во вашиот живот. Човекот кој што не сака да знае, знаете дека е несигурен човек, сте видели некој човек рече не знам. Ама ја ништо не знам. Сум имал луѓе кои што сум зборел со нив у 15 минути 4-5 пати ќе ми речат не знам, не знам. Дури навик им станало не знам да викаат. Само инвалидизација е неодговорност. Дали знаете дека само инвалидизација е врвната неодговорност? Ние сме научени да викаме, еј, не сме одговорни за што, абе за под дома дали ќе си исчистил или не, која банална работа е тоа. Најклучната неодговорност е ти што викаш дека не си добар, дека не те бива. Луѓето се фиксирани да бидат одговорни на тема дали исчистиле, дал научиле, дал, не знам, и тоа е супер одговорно да се разберем. Ама луѓето не се научени да размислуваат на друг начин на тема одговорност. Ако човекот каже не ме бива, не сум добар, за никаде сум, ја знам дека тој не е одговорен. Имав еден клиент, ке му речев, ке доеше ке ме, викам, кај си бе шампионе? И овој вака ке се збунеше, ке му речев шампионе, ме вика, доктор Жара, вие ме зезате мене? Викам, не бе, зашто те зезам? Па ме рековте шампион. Викам, па шампион си? Ама зашто така ме зборите? Ако човекот се само инвалидизира, како може тој да биде одговорен? Луѓето што се само инвалидизираат се плашат. Од што? Од тоа да бидат. Зашто кога биле енергетскиве вампири им кажале дека не треба да бидат и дека не можат да бидат и ги спречиле да бидат. И затоа немаат контрол во нивниот живот. А од контролата, што значи контрола? Контрола значи да го држиме правецот кон некоја цел. Знаете, реката е моќна затоа што има корито. Во животот мораме да имаме корито. Ако немаме корито, водата ќе се разлее насекаде. Реката е моќна затоа што има корито. Многу од луѓето не сакаат дисциплина, тоест корито, поради тоа што не име убаво нештото. Не, гледате, коритото е важно. Знаете како викаат, ако мора да избереш помеѓу болката на дисциплината и болката на неуспехот. Сега, ако на вас не вие, ако не сака некој да ја земе болката на дисциплината денеска, ќе страда од болката на неуспехот понатам. Но тоа е контрола. Дисциплината е у суштина себе контрола.
што треба у некој момент да направиме, што не треба у некој момент да направиме. Луѓето не ја сакаат дисциплината затоа што фактички бара одрекување. Но дали ви текнува на последниот лайф реков дека контролата се состои од одрекување? Секоја контрола во врвната смисла се состои од одрекување на што? На глупости, на тоа што не треба, на тоа што не е важно. Контролата е идеална кога човекот ќе свати дека мора да ги направи работите кои што се важни. И гледайте, кога ќе дојдеме во таа зона на итност, колку интересен станува животот. Знаете кај е најдосаден животот? Во комфорт зоната. Зашто? Затоа што таму човекот контролира што не треба да контролира. У комфорт зоната он све контролира. И што има на телевизија, и политика, и не знам едно, друго, трето, он све знае, све контролира. Зато е досадно, затоа што све контролира. У зоната на итност човекот пола од тие работи не ги знае. Знаете зашто не ги знае пола од тие работи? Затоа што не се важни. Затоа што кога ќе е во зоната на итност, а тоа е таа зона надворот, фактички ова е зоната на итност, дечки да ви кажам. Овдека е зона на итност. Итноста го разбиструва умот. Знаете, овдека умот се разбиструва. Зошто се разбиструва умот? Затоа што селектира што треба да контролира, што не треба да контролира. Овдека човекот све контролира и затоа умот му е замаглен. Тука контролира све. Зашто на љубоморниот човек умот му е замаглен? Зашто све контролира. Сака да го контролира партнерот, сака да контролира позивите, сака да контролира до WhatsApp на колку саат бил, колку си легнал, на Viber до колку саат бил останал. Затоа е замаглен видот, затоа што сака све да контролира. Гледате, овдека има верба. Овдека има неверба. Гледате, неверба. Неверба. Еднако се мора да контролира. А во суштина нема контрола. А гледате, овдека е вербата, верба дека ќе успееш, и затоа има контрола. Гледате, вербата дека ќе успееме, знаете што е верба? Верба е прекрасна работа, затоа што ви кажа дека не можеш се да контролираш. Вербата пушта дел од работите да не ги контролираме и ги контролира оние работи што мораме да ги контролираме. Овдека невербата се мора да контролира и ништо не контролира. Знаете, кога човекот мора се да контролира, он фактички не контролира ништо. Ако тука не мора да контролира се, затоа што има верба, има најмногу контрола. Знаете, најмногу контрола има тука. Тука нема контрола. Океј, дечки, сакам да го избришам ова. Ако сакате да направите скриншот, направете го, затоа што ќе го избришам. Ви давам шанса, ако сакате ова да го зачувате, можете, поради тоа што ќе нацртам друг цртеж, така да направите си скриншот ако сакате на скицата, окей? Сега ќе ви кажем една друга работа. Ќе ви кажем што се случува. Видите, ќе ви кажам приказката за лососот, сум ја кажал, ама денеска е момент да повторам. Гледайте, лососот секојаш треба да се размножи, доаѓа на изворот за да се размножи. Имате 3 до 5 метри, не знам колку он рипа нагоре, ова е водопад, иде надоле, ова е реката, овдека е барата. Гледайте, овдека има препреки и лососот за да дојде до неговата цел. И лососот рипа нагоре, 3 до 5 метри он рипа, за да дојде тука, затоа што има најмногу кислород и тука мора да се размножи. Тука има мечка која што ќе го јади и така натаму. Гледайте, лососот никогаш не се откажува. Зашто лососот е скап? Поради тоа што никогаш се нема откажан од својата цел. Лососот не се откажа. Но исто ова се случува во нашиот живот. Ако се откажеме од нашата цел, стануваме негативни кон целта. Запамтете го ова. Работите од кои што ќе се откажеме, ovo слушнав од еден Грант Кордон мотиватор, вика, работите од кои што ќе се откажеме, ние стануваме негативни кон тие работи. Ако човекот се откаже од љубовта, станува негативен кон љубовта. Ако се откаже од работата, станува негативен кон работата. Ако се откаже од пријателите, станува, ако се откаже од вербата, он не верува. Но исто така важи и за негативните работи. Ако човекот се откаже од цигари, сте видели човек што се откаже од цигари, тоа е најголем, највише ќе те убеди дека цигарите се лоши. Човек што се откажал од дрога, супер. На сите ќе го убеди дека другата не е добра, што е супер.
Гледате, ако човек се откаже од дрога, тоа е добро, затоа што ќе биде негативен кон дрогата. Ако се откаже од цигарите, ќе биде добро, зашто се откаже кон цигарите. Ама ако се откаже од нешто што е позитивно, ако се откаже од љубов, ако се откаже од работа, ако се откаже од продуктивност, тогаш ќе биде негативен кон тие теми. Се од кое што ќе се откажеме, ние стануваме негативни. Сега замислете девојкава која што се откажала, имала една врска, не успела, втора врска не успела, трета врска не успела. Девојкава донела негативна одлука. Не можеш да најдеш маж бре у Македонија. Никако не можеш да го најдеш. И сега наместо да иде нагоре, он иде кон барата, гледате се откажува, доаѓа у комфорт зоната. Негативната одлука значи не биди. Она више не верува. Кога човекот не биди, и у таа фаза на не биди, он не верува. Сега, кога не верува, он се откажува од контролата, ме разбирате, он се откажува од контролата. Ке има негативни мисли. Ке има негативни ставови. Ке има негативни емоции. Сега, гледате што се случува. Рибава, лососот, девојкава више затоа што се откажува од љубовта, затоа што вика нема ни еден дечко у Македонија, не можеш да најдеш ни еден. Асален, сите се за никаде, сите се вакви, сите се онакви, се менува перцепцијата за животот. Она се откажала од љубовта, иде на кебарата. Тука ќе стане жаба, ќе почне да грака. Тука има 4 жаби. Она со 3 другарки кои што исто се откажале од љубовта и гракаат, како за никаде се катастрофа, се вакви се, онакви се, не ги била. Мамини синови, бла, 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 бла. Се споиле сега 4 во друштво, исто ова важи и за мажи. Гракаат како нема жени, како немаш да им веруваш на жените, како се вакви жените, какви се онакви жените. Се разочарале од жените, сега гракаат против жените, убарата се. И жените гракаат против мажите, убарата се. Жаби. Овде ќе имаме жаби. Ето, овде ќе имаме публика. Публиката протестира, овде ќе се све разочарани луѓе. Зошто се разочарани? Зашто се откажале? Овде ќе имаат многу оправданија. Сега ќе кажам голема опасност. Кога ќе се здружат ваку едно друштво, затоа што сите сака да се управо, колку поише такви има луѓе, поише се они управо, и тоа значи дека они не се криви. Гледайте сега, колку повеќе вакви луѓе најдат, толку по-реално ќе е, реално наводници, за нив е реално дека тоа е вистина. Сега ќе направат вистина да биде. Зашто веќе не се сомневаат, сите се околу нив такви, факте, нема мажи, нема жени, вистина е. Но една работа ја спречува тука нашата моќ. Денеска зборам за нашата моќ. Но една работа ја спречува нашата моќ. Знаете што? Кога човекот има оправдание и разочаран, он верува дека не е до него. Значи не е до него. Сега, тоа ја губи нашата моќ. Гледате, кога веруваме дека не е до нас, не можеш да смениш ништо. И тоа е губење на контрола. Зашто? Затоа што сега тука веруваат дека не е до нас. Гледате, има башка 4 другарки има она, седнате со кафич, па како може да не е управо? Кога сите се жалат за мужите, мора да е управо. Он седнал со други другари, сите се жалат шесторицата за жените, мора да е управо. И сега, гледате, нема више потреба он да се сомнева во својот став. Он е убеден во својот став. Нема потреба да се сомнева да не он некаде грешки. Она греши. Оваа толпана група на луѓе заедно формираат друштво кое што ги спречува да погледнат сами у себе и да речат можно ли е ја некаде да грешам. Не, колку е поголемо друштвото, толку е поише вистина дека они се право. И тоа ја намалува нивната шанса да направат промена во нивниот живот. Затоа велам, првиот чекор на промената зависи со кое друштво сте. Првиот начин да го промените животот, значи, ако имате негативно друштво, променете го друштвото. Затоа што тоа ќе ве натера да почнете да се сомневате во своите работи кои што вие може би ги правите грешни и може би треба да се сомневате во некои работи. Затоа што ако човекот верува дека не е до него, одма да се сомнева во тој став,
треба да видиме зошто мисли дека не е до него. Точно е, може би не знае како, може би нема решение, тоа е друго. Ама прво нешто што не треба да направи, не треба да изгуби верба. Затоа што во моментот кога ќе почне да ја губи вербата, ја губи контролата, не е веќе одговорено, не сака да биде, не верува, не сака да стекне знаење, он не се ни сомнева во себе затоа што го добил лажното знаење, а лажното знаење му го дава групата. Слушнете, лажното знаење го дава групата, затоа што групата многу често ќе се сложи на работи кои што не се конструктивни. Лажно знаење. За човекот да направи промена, он мора да излезе од оваа бара, повторно се врати на желбата да биде лосос и да се обиде повторно со ново знаење и нова одговорност да дое тука. И ќе го направи тоа. Ама тука, за да го напушти онова друштво, прво му треба храброст. Таа храброст е клjuč за да се направи промената во животот на еден човек. Зашто гледате, сите сме биле во бара, или сите сме поише или помалку во некоја бара, затоа што тоа е комфорт зона, тоа е публиката, ама овдека се играчите, луѓе. Овдека се играчи, а играчите, они мора да бидат мотивирани. Овој не мора да биде мотивиран, овој е разочаран, овој има оправдание зашто да не е мотивиран. Зашто? Па се е безцелно. Безцелно е, ме разбирате ли? Безцелно е. Кога животот ќе стане безцелен е крај, животот е целта, а уствари животот сме ние. И ако ти кажеш дека животот е безцелен, ти кажеш ти си безцелен. Но храброста бара да вратиме и да бидеме малку луди, да веруваме во доброто, да веруваме во оптимизам, да веруваме во среќа, да веруваме во љубов. И кажеш ти си луд. Апсолутно. За ваквите луѓе, секој човек кој што е храбар да верува, да сака, да се надева, тој ќе е луд. И окей. Можете да бидете црната овца во фамилијата, окей. Ама на тој начин човекот ќе излезе надвор од барата и ќе ја сознае убавините на изворите, на водопадите, и едноставно ќе стане стварно некој кој што не се ни надевал дека може да дојде до тие димензии на својата среќа, на својата љубов, на својот дух, на развивање на својот ум. Интересно. Дечки, животот е забавен. Феноменален е. Бидете храбри, не се плашите од грешка. 20 колку милиони години телова, еволуцијата е обид и грешка. Сме почнале од таму, не знам, планктони, влекачи, безорбетници, што и да, како сме било развени од пат на еволуцијата. Сме дошле до Homo sapiens, оваа форма. Оваа форма, после колку милиони години еволуција е направена. Секоја претходна форма не била доволно добра. Имало грешка. Но, како сме го стекнале знаењето, како да се развиеме? Гледайте, како телото го стекнало знаењето како да се развие? Знаете како? Преку обид и грешка. Било храбро да знае, било храбро да обстане. Телото сака да обстане. Секој човек што сака да обстане, ќе се развива. Секој човек што не сака да обстане, гледате, ајде кажеме секој човек што не сака да обстане, не е така, зашто ќе ми речете, сите сакаме да обстанеме. Да, ама дали го подкрепуваме тоа со акции? Или го подкрепуваме тоа со страв? Дали го подкрепуваме тоа со верба? Или го подкрепуваме тоа со сомнеж? Разбирате, затоа што гледате, сомнежот не иде во насок на еволуција. Ме разбирате, телово да почнало се сомнало, оно нема да излегло од водата. Затоа што надвор од водата имало различни работи кои што го јаделе. Ме разбирате? Птиците, мислам дека не се на развојната еволуцијска линија. Школката, што и да е, птицата ќе изела. Немало да излезе надвор од водата. Но сме се развивале понатаму. Затоа што сме биле храбри да осознаваме простор. Затоа што сме имале длабоко секој во нас, душевно, карактерно, он има инстинкт и код на обстанок. Секој еден од нас. Ама во тој обстанок, сакам да знаете, ги има и кодот на верба, и кодот на надеж, и кодот на одговорност, и кодот да сме волни да бидеме. Но животот не тера да се сомневаме во сето тоа.
за да го успори еволуцијскиот процес. Знаете зашто децата најмногу се развиваат во раните фази на детството? Затоа што секогаш кога ќе направат грешка, ќе паднат, ние ќе им речеме браво, браво бе дете, бе така се расте, бе така раста деца. Ама дојди 30 години, ако направиш грешка, ќе те сосечат, ќе те искритикуваат, ќе ти кажат дека си глуп, дека си за никаде. Затоа не еволуира човекот многу брзо после 30-та година. Зашто? Затоа што така мисли дека треба. Затоа што не дозволуваме да правиме грешки. Човекот што нема страв да греши, најмногу ќе знае. Знаете на кои часови најубаво сме учеле? На оние часови од кои што од професорот сме немале страв. Колку позабавно било, колку поинвентивен бил професорот, колку повеќе другарски се однесувал кон нас, настрана од тоа дека имало некои деца што го злоупотребувало, тоа јасно ми е. Но кај тие луѓе, сум имал таков професор, имав еден таков професор во Соединетите држави, уште ми текнуваат неговите зборови. Зошто? Затоа што, гледате, стравот од грешката ја лимитира перцепцијата на човекот, а знаењето доаѓа од перцепција, од видик, од мисла, од осознавање. И колку повеќе имате страв, стравот ја намалува перцепцијата, го намалува видикот. И кога човекот ќе трне без страв да осознава, гледате зашто на луѓето му метнуваат страв, уплав кај деца, затоа што се плашеле од брзината на неговото осознавање. Гледате, возрастните имаат веќе страв, дете пребрзо осознава. И он од своите стравови ќе му ги набута стравовите на децата. Не викам дека не треба да направиме безбедна околина. Не викам дека треба детето да му дозволите да рипа од не знам каде. Не. Направете безбедна околина каде што ќе може да осознава. Ама немојте да му ставате стравови за да настане таква инхибиција, да после тоа детето со таа меморија он споро се развива, затоа што тоа се кочници кои што се воспоставени од туѓи стравови. Фактички, ниеден од нашите стравови не е наш страв. Колку интересно е. Верувајте ми, вие немате ваш страв. Ниеден од вашите стравови не се ваши стравови. Значи, мора да биде безбедна околината, се зборувам за децата, да биде безбедна, за да не се чукнат, за да не се повредат. Ама не пипај, не фаќај тоа. Пази, седи тука, немој вака. Еми после тоа детево е инхибирано и е спречено. Па е, некој го спречил. Океј, дечки, бидете волни да одите напред. И да знаете, сите тие инхибиции, сите тие негативни емоции може да се средат, може да се исчистат, може да се ослободи човек од нив. Зборам за таа книга Дианетика, кај што има таа техника како човекот да се ослободи од тие блокови, стопови, инхибиции и така натаму од минатото. Бидете волни да работите на себе, затоа што колку повеќе работиме на себе, толку повеќе сваќаме, колку повеќе можеме. Немојте да контролирате се. Немојте да контролирате се. Контрола на се е еднакво на неконтрола. Вербата значи не контролираме се, затоа вербата е контрола. Затоа што во суштина најдобрата контрола селектира што да се контролира и што не треба да се контролира. Ако човекот западне во замката све морам да контролирам, тој е во замката на стравот. Стравот го диктира тоа дека он се мора да контролира. Дечки, ве сакам, ве обожавам. Се гледаме повторно за 2 дена. Имајте убава вечер и грабете напред во животот. Зголемете го вашиот опстанок. Вие сте фантастични, вие сте шампиони, вие сте маестрални. Имајте цели, имајте визии. Вербата го осветлува патот. Велат што пешадната е поголема од ретровизорот, затоа што е поважно каде одиме, не е важно кај сме биле. Гледате напред, идете напред. Не гледате цело време ретровизорот. Ретровизорот е тука само во дадени ситуации да погледнеме во него. Човек што цело време гледа у ретровизор, никогаш нема да трне напред да го освои светот и да го освои она што е негово. А тоа е животот. Дечки, ве сакам, ве обожавам. Чао!